Морам да се вратам во раната интервенција, бидејќи според најновите истражувања до 3 години не се препорачува воопшто децата да користат технологија. Кај нас сме имале случаеви во нашиот центар по 7-8 часови дете изложено на технологија. Значи, кога тоа дете има игра, кога тоа дете јаде, кога тоа дете спие, и ако користи 7 до 8 сати пред телефон или телевизор, без разлика која технологија, паметна технологија, многу од родителите ни нагласуваат: „Моето дете не гледа телефон, ама гледа телевизор.“ Истата е таа содржина, само што малце на поголем екран ја гледа. Така да ние уште од раната интервенција препорачуваме целосно кратење на технологијата. Меѓутоа, кога доаѓа во таа школска возраст, малце е поспецифично. Тука повеќе работат психолозите и педагозите во нашиот центар на тој дел, бидејќи неизбежно е да им се скрати таа технологија. Меѓутоа, многу е важно родителите да обрнат внимание каква содржина гледаат. Содржините кои излегуваат на TikTok во последните неколку години се страшни, да кажам, посебно за таа возраст која што ја гледаат дечињата, 7-8 години, кога најмногу впиваат и најмногу треба да се развиваат, и тука почнува нивната едукација, односно прво, второ одделение. Така да мора да се обрне внимание каква е содржината која што ја гледаат, која што ја следат, а тоа најмногу се задолжени родителите.